Попова Шапка е домаќин на Шара Куп. Се работи за куп за ветерани во велеслалом. Инаку ова е втор Шара Куп од ваков вид. Скијаат 77 скијачи од цела Македонија, вклучително и 10 натпреварувачи во женска конкуренција. Натпреварувачите учествуваат во четири категории кои се поделени според возраст. Натпреварите се одвиваат на патеката Пионерско брдо на Попова Шапка. Временските прилики денес на Попова Шапка се солидни за скијање. Со одлична организација, купот се одвива без пречки. Организатор на купот е Здружението на спортски ветерани Шарпланинец од Тетово. Како победници први се впишаа во категоријата жени Сузана Шентевска, категорија мажи над 61 година Менан Мемети, над 51 година Љупчо Спасовски и над 41 година Иван Танев. На телевизија Кис им е нада во понеделник гледачите ќе имаат можност да проследат целосен преглед за купот, организацијата и победниците во рамките на спортскиот преглед, веднаш после вестите во 17 часот.